Пета партиска конференција. Улицата во населбата Сењак е една од повеќето улици на списокот на Штипската општина за реконструкција. Денеска на истата и се поставува нова асфалтна подлога. Се работи за 4200 метри квадратни нов асфалтен слој кој што ќе биде поставен во вредност од некаде над 1 милион денари, инвестиција на општина Штип. Ова е само една од улиците во населба Сењак, која што ќе ја реконструираме, а во наредните денови ќе продолжиме со улицата Ѓорги Петров. Градежната офанзива со несмалено темпо продолжува со реконструкции на останатите, во наводници, проблематични улици во градот. Многу е важно да средствата кои што ги прибираме од граѓаните преку плаќањето на даноците, преку сите други давачки кои што ги имаат на општина Штип, да ги насочуваме кон вистинските цели, кон вистинските потреби, кон изградба на нова инфраструктура која што е повише од потребна за нашите сограѓани. Денешното асфалтирање е второ за неполно недела. Градоначалникот е оптимист. Наскоро сѐ оно што е како проблем на граѓаните во рамките на инфраструктурата ќе има свое соодветно решение.